Следна задача. Напиши програма која пресметува периметар на квадрат само ако внесената вредност за страната на квадратот е позитивна. Во спротивно, печати соодветна порака. Веќе овие задачи сега се слични една на друга. За да го направиме ова, ни треба страната на квадратот. Овде ќе преиначиме. Внеси ја страната на квадратот. Ова го бришиме. Сега, мора страната, вредноста на А да биде позитивна, за да може да пресметаме, беше периметар, да видам само, значи периметар, ако е страната позитивна, if А е поголемо од нула, сега овде си додавам периметарот L го декларирам горе. Сега имам повеќе од една наредба и затоа отворам загради. Во вакви загради се става блок од наредби. И тука го пресметувам L еднакво на 4 ѕвездичка А и го печатам периметарот. На квадратот е и продолжение L, вака. Else if немам овде, или е позитивен. Ако не е позитивна вредноста, печатиме страната на квадратот мора да биде позитивен број. Еве вака. Е, сега build and run. Внеси ја страната на квадратот. Еве, ќе внесиме, нека е 4. Периметарот на квадратот е 16. Со Enter се враќам назад. Извршувам, ќе внесам минус 2. Ми дава порака, страната на квадратот мора да биде позитивен број. Ако внесам нула, исто добивам порака, страната на квадратот мора да биде позитивен број. Еве, со тоа ја решивме задачата.